За сите влюбеници во адреналинот и моторите, мотоклубот Конзули од нашиот град ова сабота организира Мототура 2013. Сабота на 1 јуни во 12 часа стартува нашата поред трета традиционална Мототура Битола 2013 година, каде што ќе има гости од цела Македонија и пошироко од Балкано. Планираме гости од Бугарија, Србија, од Грција и пошироко. За време, значи, на самиот настан ќе има повеќе активности. Ќе имаме дефиле низ градот, меѓутоа и добра забава секако после сето тоа дружење. Ајде да најавиме малку повеќе, значи, кои се ќе биде на истото. Значи вака. Собирањето почнува во 12 часот пред Магнолија, негде до 3 сато. Тука пристинуваат моторџите. Потоа се продолжуваме со дефиле низ градот, низ улиците на градот. Сопатуваме после во кампо кој што ќе не биде сместен на одржувањето во црквата Света Богородица во Трново. Таму малце одморки имаме до некое време, до кај 6-7 сато, и после стартува журката во 8 сато со познати битолски групи, рок концерти, добра пијачка, забава, јадење и така. Која е целта на сите овие мотосредби кои ги организирате? Целта е што повеќе дружење, да донесеме што повеќе гости во градот, да го запознат градот, да видат добрите работи во Битола и така. И дружењето најмногу. Пристигнувањето на моторџиите ќе биде на плоштад Магнолија од 12 часот, старт на дефиле низ градот 14 часот и 30 минути, со што ќе се упатат кон местото на одржување на мотособирот во црквата Света Богородица, село Трново. 20 часот, почеток на главната забава, рок концерти и диџеи до доцните утрински часови. Значи, влюбеници во мотоспортот, не ја пропуштајте оваа мототура. Се гледаме таму.